Цветан Василев, собственикот на пропаднатата КТБ банка од Бугарија и символ на организираниот банкарски криминал, сака да сведочи преку видеоврска. Василев веќе неколку години е во бегство и живее во Белград, откако според бугарските власти со себе понел 1 милијарда и 250 милиони евра. Ова е првпат тој да покаже интерес за дело кое против него се води откако илјадници штедачи од Бугарија останаа без своите пари вложени во КТБ.